Я сум Илја Цветковски, режисер на Авек на море. Сакав да бидам актер и кога отидов на естрада да запишувам на глума, уствари не ми беше јасно што е тоа актерска игра и моментот решив као супер режија, можам да глумам мој филм и така натаму, можам поголема контрола да имам врз продуктот на крај и беше интуитивно многу и така се решив за режија. Почнав со видеоспотови, 2-3, успеав да направам своја опрема, снимав во Неготино и тоа ми беше као некој вид школа, бидејќи немав настрана работа и успеав да набијам некој искуство да го снимам првиот краток филм на Есра, Душан, и после краткиот филм директно почнав со Авек на море и настрана друго ништо. Овака првото снимање беше 2012-та и повеќе беше, бидејќи и јас имам страста за олтаймери, сакав повеќе да истражувам темата за олтаймерство и тоа да биде некоја си мамка за чисто за публиката да сака да го види филмот. Меѓутоа видов дека ликот и делото на Дионис е малку поголемо и заедно со олтаймерство стварат на стварно универзална приказна и правејќи едно пробно снимање од 3 дена, сфативме дека има огромен потенцијал и од тогаш само продолживме да го следиме на ситуации, бидејќи е време каде што, не знам, се зборува за само за војни, за политика. Чисто сумњавме дека ваква тема за љубов може да избие вакво време, меѓутоа се покажа како се проби ни сите тие теми и мислам дека сам си го најде патот, баш поради искреноста, транспарентноста на Дионис, на Гоца и така натаму. Кога решив да истражувам прво темата на олтаймерство, сфатив дека неговата импозантна колекција од 100 коли уствари крие позади една многу поголема приказна, уствари начин на живот, не знам, етички подковано секој невие, смисла за хумор, стил, лако, нели, из целиот тој хаос со джубриња, со стари коли, што знам, имаше некоја позитивна енергија и самото тоа те влече да истражуваш малку повеќе и да бидеш едноставно у негово присуство. Интересен факт ми беше тоа што не ја кажуваше бројката на автомобили за да не најде на осудување од страна, затоа што ми беше, не знам, треба да се објаснува, па од кај толку пари, па од кај толку коли, па како тоа сето, и тоа секој ден да го повторувате малку тешко. И тука се наоѓа уствари хуморот, тоа говорот на телото, како сето тоа го крие. И интересна беше разликата со обштеството и кога е он сам. Значи, таа разлика уствари беше и стартната точка, инспирација да оваа приказна се стави на платното, уствари да се види, пошто во Неготино е, сите го знаат Дионис, меѓутоа можам да кажам 90% од луѓето не суштински го разбираа тоа што го прави. И така да стартната точка беше и тоа да и на луѓето околу него, дури и фамилијата, семејството, синовите, видат уствари како он уствари го поминува денот. На првото снимање буквално со тројца луѓе, снимател и Тонец и јас. И тоа беше еден вид на проба, чисто да се види како изгледа Дионис на камера, каков пристап има камерата, како одговара, дали му смета. И тогаш уствари испадна дека буквално ако се потрудиме и ако не му влеземе во неговиот простор, можеме буквално да снимиме голем дел од неговиот живот, некои суштински работи. Така да, наредниот пат исто така бевме четворица, може би 90% или 80% од снимањето беше сам го финансирав. И меѓутоа, после 2-3 години снимање, бев сам, немав продукциска куќа позади мене и останав со едно брдо материјал. И
И така отидов кај Атанас Георгиев, продуцент, монтажер на филмот и од тогаш филмот, што знам, зема едно попрофесионален пристап, многу побрзо се одвиваше тоа сето, монтажата беше веќе изгледаше на реален филм и тој синема верите стил што го има филмот е создаден цел во монтаж. Премиера имавме во Торонто на Hot Dogs во мај, потоа со три проекции, уште три проекции во Минхен, една проекција во Сарајево. Таму имавме трета награда од публиката, што е стварно изненадување покрај Оливер Стоун и уште еден филм кој што има земено сите награди можни на документарните фестивали. Така да можам да извоам проекцијата во Сарајево како едно од најемотивните, проекција со најдобри реакции уствари. Во Синеплекс е моментално на трето место на гледаност по македонски филмови, после Балчак и трето полувреме. Во Неготино салата никогаш не било полна толку, 15 години. И супер, супер. Никој не очекуваше ваква реакција, ваков успех. Огромна инспирација ми е Ричард Линклейтер, бидејќи е пионер на независниот филм во Америка во 90-тите и он буквално го разбива тој прототип или не знам правење на филм по шаблон и оди по своји приказни и му е стварно необичен пристапот пристапот кон приказната и тоа како раскажува, зашто раскажува и сметам дека сепак филмот треба да се прави за поширока публика, меѓутоа неизбежно и влијанието од европски филм, не знам, од азиски филм, бидејќи денес имаме огромни влијанија од секаде, мислам дека од секаде може да украдеме по нешто.